Денешното рочиште беше одложено затоа што судот не ги обезбеди условите кои што се предвидуваат во Законот за кривична постапка. Тие услови предвидуваат дека секое судење, не ова, туку апсолутно секое, мора да биде снимено видео, тонски или само тонски. Така што тоа е услов кој што се внесе во законот, алтернатива не постои за таквото постапување, а тоа што се постапува во огромен број на предмети, надвор од ова единствена императивна законска одредба, тоа веќе поставете прашање кај правосудните институции, евентуално председателите на судовите. Слуша, баш за ова судење барате тонско видео снимање, за другите не? Има некоја посебна причина или пак? Затоа што сакаме сето она што ќе се случува и сето што она ќе биде кажано, да не внимаваме и да не мораме да се грижиме за тоа на кој начин истото е внесено во записникот, туку од тонскиот записник, запис, да можеме да провериме и да бидеме сигурни во тоа дека сето она што се случува е реално внесено и во материјалниот записник на судот. Добро, судот велат постојано дека немаат можност за снимање на рочиштето. А тогаш ли го променат законот? Ако тоа го внесува како законска одредба и како законска обврска, а ако е тоа вашата интенција зошто не се бара во сите предмети, тогаш ниту еден предмет не може да работи и втутството буквално би било закочено. Затоа што се донесе закон за кој што нема законски предпоставки и услови создадени за да може да се применува.